Владата се мобилизираше, се бараат решенија преку Министерствата за економија и финансии за да се избегне нафтена криза, се контактираат грчките власти. Откако телевизија 24 објави дека земјава може да се соочи со недостаток на гориво, поради тоа што 30 цистерни на Окта една недела не можат од ниједен граничен премин од Грција да влезат во земјава и да извршат дотур, министерот Кучи уверува нема да дојде до нафтена криза. Секако ние дека ќе спречиме било каква криза. Само што ми кажа вчера од секторот за енергетика, дека веќе треба да се справиме со тој проблем, денеска ќе ги интензивираме состаноците за надминување на проблем. Од финансии за телевизија 24 накратко ни изјавија. Министерството за финансии е запознаено со ситуацијата и работи на изнаоѓање на решение за истиот. Велат од Министерството за финансии. Во меѓувреме резервите се трошат. Уште една недела има гориво од залихите на најголем број од бензиските што ги снабдува Окта, брифираат извори за телевизија 24. Од Окта претходно посочија дека доколку нема навремен одговор од јавните институции, ќе бидат почувствувани првите знаци на криза со гориво во текот на оваа недела. Осми ден како е в зони е блокиран поради штрек на грчките земјоделци, а преку дојрани меджитлија цистерни не можат да влезат. Премините преку Бугарија, кои царинската управа ги посочи како опција за Окта, не се реална алтернатива, затоа што потребно е долго време да се пренасочат, а и скапо чинат. Окта е клучен увозник на гориво, кој снабдува дури 70% од потребите во земјава.